Наглото зголемување, особено на дневните температури, по автоматизам ја разбуди желбата кај граѓаните за летување на некои од морските или езерските крајбрежја. Најголем е интересот за грчките плажи, кои поради сѐ што се нуди и поради близината, се најпривлечни. Дури и без разлика на најавите дека ова лето цените ќе бидат повисоки за 20-тина проценти. Впрочем, македонските туристи главно се скромни во трошењето. Настојуваат повеќе од намерниците да понесат од дома, па зголемувањето на цените нема посериозно да удри по годишно одморскиот буџет. Единствено цените на апартманите и другите преноќувалишта може да направат разлика, но не толкава за да ги предомисли летувачите. Оние со поплиток џеп ќе го избегнат шпицот на сезоната, па во морето, плажите и сонцето ќе уживаат во јуни или септември, кога цената ќе се движи од 20 до 30 евра за ден. А во јули и август ќе летуваат тие што можат да издвојат од 50 евра па нагоре. Младите кои покрај морските убавини сакаат и ноќна забава и ова лето ќе се определат за бугарските туристички центри на Црното море, каде цените се поприфатливи, а јазичните бариери се незначителни. Единствен проблем се околу 700 километри кои треба да се поминат за да се стигне до летувалиштата. Но кога ќе се пристигне во Несебар, на Златните песоци, Сончев брег или Варна, Поморје и другите места, радува тоа што кревет може да се најде од 5 до 10 евра за ден, плус угостителските цени се слични на нашите, па нема потреба од готвење во домашни услови. Кочанчани највеќе ја бараат Грција, затоа што тие што правевме резервации уште во март месец беа доста поволни цените и поврзано со превоз од Кочани. Значи, превозот е на Автоатом Кочани и имаме аранжмани во Паралија. Ќе имаме понуди и за Бугарија во хотели Сончев брег, таму и младите одат заедно со професори, со група или самостално, ама највеќе барање е Сончев брег и Несебар, помладите. Повозрасните користат само превоз, па одат у приватен смештај, во Поморје најчесто. Секако атрактивен е и Јадранскиот брег, особено Црногорското приморје, кое се нуди по поприфатливи цени од хрватското. Турција секој ја посакува поради ексклузивните all-inclusive пакети, меѓутоа многумина стравуваат од непредвидливиот тероризам, кој не ги остава равнодушни и нехрабрите. Туристичките работници предвидуваат дека летово значително поголем ќе биде интересот за езерските летувалишта во државата, поради вкупните состојби како во Македонија, така и во опкружувањето. Но каде и да се избере, секој организам заслужува да му се даде оддишка и да ги почувствува благодетите на летувањето, каде и да е.